Новото кадровско решение на СДС за директор на клиниката за уво носи грло, Јане Нетковски. Јавноста го памети како лице кое беше приведено од полицијата и на кое му беше поднесена кривична пријава за земање мито од пациентка со цел да изврши две хирушки интервенции. Како таков лик, пример за лице кое не треба да биде ниту лекар, а не пак директор на цела клиника. Произлегува дека единствената предиспозиција која Нетковски ја има за да биде директор на клиниката за уво носи грло е тоа што добро го совладал занаетот на шефот на Таравари Зоран Заев.